Турците во Македонија денеска го одбележуваат Денот на образованието на турски јазик. Тој е единствен национален празник за таа етничка заедница во земјава. Можноста за образување, творење и напредување на својот мајчин јазик е вредност која придонесува за развојот на културниот плурализам. Македонија е сплет на различни култури и религии кои не поврзуваат и не обединуваат. Согласно Уставот и позитивните законски прописи, учениците од различни етнички заедници можат да следат настава на јазикот кој го говорат. Тоа значи дека и учениците од турска националност имаат можност да го формализираат својот образовен процес од прво оделение основно образование до четврта година средно на турски јазик. Турскиот јазик се изучува и во Струмица, во основното училиште Маршал Тито, кој неколку години е вклучено во проектот за билингвизам. А повеќе од две децении, турскиот јазик се изучува и во Радовишкото основно училиште Крсте Петков Мисирков од прво до девето оделение. Наставниците кои го предаваат овој јазик велат дека во нивното училиште дури 45% од учениците ја следат наставата на турски јазик. Така да се формирани паралелки од шесто до осмо оделение, каде што се изведува настава по турски јазик. До ден денеска тие паралелки постојат. Во моментот во нашето училиште имаме скоро 450 ученици по турска националност, а тоа значи околу 45 на сто од вкупен број на ученици ги сочинуваат учениците по турска националност, по турска етничка припадност. Наставниот кадар велат дека и во иднина заеднички со другите етникуми ќе продолжи да ги негуваат културните особености и да работат на промоција на културниот, образовниот, економскиот и општествениот развој на Република Македонија.